Вели, над 8500 дозволи за работа за странци за една година. Работници од Бангладеш, Непал, Индија ја пополнуваат празнината. Вкупно 6128 странски државјани добиле дозвола за привремен престој поради работа во Северна Македонија, што е за три и пол пати повеќе во споредба со пред 5 години, кога вакви дозволи биле издадени само на 1700 лица. Ова го покажуваат податоците што Радио Слободна Европа ги доби од Министерството за внатрешни работи. Значи, само во 2025 година, заклучно со 29 декември, биле издадени и 8509 позитивни мислења за дозвола за работа. Значи, популацијата на оваа држава се зголемила за 0,5% само од вакви странски работници, што јас ги нарекувам мигранти, затоа што факт е дека се мигранти, овие се економски мигранти, ама се мигранти. Значи, владата будали не правеше сите дека тоа немало такво нешто и не знам си што. Јас гарантирам дека нареднава година ваквиот број на работни дозволи ќе се дуплира. Ќе добијат повторно газдите кои што ќе си најдат ефтина работна сила. Тоа е единственото нешто кое што ги интересира. Македонскиот работник, Македонци, Албанци, Срби, Турци, што и да живее во оваа држава, ќе иде среќа да си ја бара у странство. Вели, охрабрува трендот што голем број од македонските граѓани кои одлучија да заминат од државата, полека се враќаат, изјави попладнево премиерот Христијан Мицковски, прашан за коментар откако Државниот завод за статистика излезе со податоци за движењето на невработеноста кај нас. Третиот квартал од оваа година, споредбено со третиот квартал од минатата година, има 7000 повеќе вработени на сметка на 7000 помалку невработени. Еве ти ги вработените. Е, ако најдете еден мигрант, ја оставка ќе си давам. Па не најдовме еден, 8500 најдови од Радио Слободна Европа.